Во одлична атмосфера со многу забава, ладно пиво и вкусна скара. Вака започна првиот ден од најголемата и најмасовната манифестација во Македонија, Пиво Фест во Прилеп. Илјадници луѓе од целата држава дојдоа да присуствуваат на овој спектакл. Гостите презадоволни од она што го нуди Прилеп и фестивалот. Дел од нашите иселеници пак кои живеат во странство, специјално се вратиле тука за овие денови. За прилепчани пак, манифестацијата е вистинска гордост. Најубавите денови во годината се за нас и многу ни е мило што македонскиот народ или општо се доаѓа во Прилеп, се дружиме. Атмосферата во градот е на високо ниво, стварно Пиво Фестот значи многу за Прилеп, затоа што тука се собрани сите на едно место, како од Австралија, од Америка, од Канада, од сите држави. Ние сме родени во Прилеп, а живееме во Австралија. Близу Сиднеј, а не во Сиднеј. Али ова вечера што го гледам, многу сум изненаден. Нема зборови што да кажам. Срцето за Македонија. И затоа се вратиме директно за да видиме овде како е на Пиво Фестов. Само за Пиво Фест си дојдовме. Е, од Перт, од Австралија. Е. Си дојде ќерка ми, ние со мажот ми си дојдовме. Од Австралија. Како ја оценувате атмосферата тука во Прилеп? Многу убаво, многу, преубаво. Супер е, многу е добро. Вака како прв ден, не знам. Да видиме, уште не почна, па да видиме како ќе ни биде понатаму. Од Скопје. Прв пат ми е. Сега ми е прв пат. А, добро, добро е, супер е. Пиво Фест е многу добра работа. На фестивалот можеа да се видат дури и кинези. Ние сме од Кина, работиме на еден проект во Скопје. Прв пат сме тука во Прилеп и е навистина одлично. Мене многу ми се допаѓа храната, особено скарата, исто така и пивото е добро. Угостителите очекуваат голем профит овие денови и да се урнат ланските рекорди на изедена скара и испиено пиво. Кебапчиња, бела вешалица, димена вешалица, пилешки ражничи, свински ражничи, зелјанче, кумановско, ловачка, плескавица. Тоа се бара најмногу? Зелјанче кумановско највише. Од плескавица, кебап, ловачка, свински увијачи, пилешки увијачи. Нема што нема, може да снема, само нека повела, нека проба. Ovo nam je peti put da smo Ова е петти пат како доаѓаме тука во Прилеп од Лесковац. Пиво Фест е одличен, секогаш е таков, таков и ќе остане, екстра. Сега е почеток на фестивалот, полека тргнуваме и се надеваме дека ќе биде добро. Ali mi nadamo se da će biti. Итната медицинска помош од Прилеп овој настан го обезбедува со три пунктови поставени во центарот на градот. Нашата препорака е да не се претерува со пиење и јадење, да се консумираат повеќе течности и да се контролира здравјето кај нас или во амбулантата во брза помош. Вечерта ја започнаа прилепските блузери Crossroad Blues Band. Потоа настапи и американскиот реге пејач Рафаел. Настапија по него Тропико Бенд, а вечерта ја завршија Fly Project од Романија. Oh, it's beautiful, a big, big emotion. Одлично е тука. Има доста емоција. Прв пат сум тука во Македонија и навистина не очекував дека ќе има толку позитивна енергија во Прилеп. Благодарам за можноста да настапам тука. One big vibe. Вечерва ќе настапат самостални референти Каролина Гочева, Хари Матахари, а вториот ден од фестивалот ќе го затвори грчката група Бенгладекс.